Нема ниту еден регион во земјава како Пелагонискиот кој толку многу е запоставен од аспект на негово автопатско поврзување со Централна Македонија и Скопје. Предупреди бизнис секторот од прилепи битола. Поради тоа, тие и градоначалниците од двата града денеска во Прилеп имаа заедничка средба со подпредседателот на владата Фатмир Бетики и министерот за транспорт и врски Благоја Почварски. Регион втор по големина во Македонија, регион со околу 8300 правни субјекти, регион со 220.000 жители, регион кој што ствара 13% БДП, ни треба нас автопатско решавање. Бизнисмените инсистираат на изградба на автопат Велес Прилеп преку превојот Дервен. Тоа е покусо и побрзо од сегашното решение. Владините представници пак ветуваат продолжување со изградба и рехабилитација на овој патен правец преку Плетвар. Ги надминавме сите проблеми и состојбите со стариот изведувач на изградбата на експресниот пат од Градско до Клучка Дреново. Градежните активности ги превзеде компанијата Штрабак и тие веќе од минатиот месец се воведени во работа и верувам дека со подобрувањето на временските услови оваа градежна сезона напролет ќе бидат зголемени активностите. Инаку сега физичкиот прогрес на оваа делница е 33%. Владата предвиди и изградба на автопатско решение Прилеп-Битола, нешто што е новина и нешто кое што е влезено веќе во програмата на јавното предпријатие за државни патишта. Секое решение на овој проблем е долгорочно решение за Пелагонија, но и за Преспанскиот и Охридскиот регион. Во наредните години да инвестираме значителна сума на средства. Тие се проценети на некаде 1 милиарда евра, а само во 2021 година планираме за изградба и реабилитација на патишта да наминиме околу 200 милиони евра. Овде не треба да се забора дека општините Прилеп и Битола беа едни од општините кои што добија најголеми износ на средства од ТАФ проектите, така наречени ТАФ проектите, со вкупна сума од прилика 3 милиони евра. Бетики потврди дека до крајот на едната недела ќе биде финализиран петтиот пакет мерки и ќе може да се користат финансиските средства како помош од ковид кризата за фирмите во земјава.